Младите фудбалери на Академија Апостолов Пандев освоија прво и пето место на два детски турнири во Германија. На првиот турнир настапи генерацијата 2005-2006 заедно со 180 други екипи во шест групи од по 30 тимови. Фудбалерите на Апостолов Пандев настапија во група со Мајнц, Синанса, Мехелен, Барнир, Варшава и Братислава. Има, во Германија на турнирот има многу добри екипи. Ова за нас е едно големо искуство. Презентираме Република Македонија, градот Штип и секако нашата школа. Знаеме што значат овие натпревари за овие деца, кремот на Германија и најсилното од Европа, како Борусија Дортмунд, Шалке, Мајнц, значи, од Манчестер Сити, Рома, Џенова, Зенит, значи, најјакото нешто што може да постои во Европа. Освен играта на турнирите, децата на Академијата имаа прилика и да ги посетат некои од најголемите спортски атракции во Дортмунд, како стадионот Сигнал Идуна Парк на екипата на Борусија Дортмунд. Она што беше дополнителна атракција за младите фудбалери е тоа што се вратија со истиот лет на ракометниот победник во Лигата на шампионите Вардар, дружба која на идните штипски и македонски врвни спортисти им вроди дополнителна мотивација и желба за благородната дејност, наречена спорт.